Се одржа пролетното издание на детскиот фестивал Јаболчиња. Синоќа во Центарот за култура Илјо Антевски Смок во Тетово, публиката имаше можност да ужива во 15 нови детски песнички. Фестивалот го отвори тетовското трио Шербет. Имаше подготвено 15 нови песнички, од кои две беа кавер на Алехандро и на Frozen. Се надевам дека беа прекрасно представени пред тетовската публика. Се надевам дека ќе бидат хитови, затоа што сега знаеме дека некогаш и каверите се поголеми хитови од оригиналите. Во секој случај, благодарност до сите, пред се на вас, како телевизиска куќа, која што редовно не пратите и редовно не има на вашата програма. Јас го работам ова со овој тим кој што го работам 23 години. Се дури ми служи здравјето, Јаболчиња ќе има. Се надевам дека ќе биде некој после мене кој што ќе продолжи да го работи ова. Фестивалот Јаболчиња се одржува повеќе од 20 години. Претставува една традиција која треба да се негува и понатаму. Пред повеќе од 20 години јас бев дел од првиот фестивал Јаболчиња и го водев фестивалот. И пресреќна сум сега што еве едно ново јаболче може да биде во публиката. Она што посебно ме воодушеви дека сите песнички беа многу квалитетно направени, аранжманот беше убав, ова е една прекрасна традиција за Тетово и се надевам дека ќе дочекаме и нашите внучиња да ги донесеме тука, заради тоа што ова е едно навистина тетовско богатство кое што треба да продолжи понатаму. Детскиот фестивал Јаболчиња за првпат се одржа на 1 јуни 1996 година. Од почетоците па се до денеска се создадоа над 500 песнички и минаа многу генерации дечиња.